Коронавирусот не стигнува ниту во светот, ниту во нашата држава. Полни болнички капацитети, висок број на ново заболени, како и лица кои секојдневно ја губат битката изминатите месеци, го сменија секојдневието на секој човек. Единствениот излез надлежните покрај почитувањето на мерките го гледаат во вакцината. Како што информира министерот за здравство доктор Венко Филипче, министерството прави интензивни подготовки за припремање на здравствениот систем со цел ефикасен систем на вакцинацијата. Веќе се обезбедени 833.000 вакцини за 400.000 граѓани преку COVAX механизмот. Покрај овој механизам веќе доставивме барања за директни договори до две светски компании, AstraZeneca и Pfizer, за нивните вакцини. И сега ја чекаме и дефинитивната потврда дека дополнителна количина ќе може да набавиме директно од компаниите. Како што најави, третиот механизам е оној кој што го понудија земјите членки на Европската Унија. Вакцинацијата ќе се врши во веќе постоечките капацитети, тие се вакциналните пунктови и болниците. Ќе се спроведе брз тренинг на вакцинирање согласно спецификите за вакцини на COVID-19. Сите здравствени работници ќе бидат соодветно обучени.